Канаѓаните ќе имаат можност да изберат или исти две дози од ковид вакцината или втората доза да им биде различна, односно од друг производител. Препораката од канадскиот научен одбор за имунизација вели: ако првата доза од вакцината ви е AstraZeneca, втората како посилна доза може да ви биде од Pfizer или Moderna, кои се со поинаков состав од AstraZeneca. Одлуката се базира на едно мало, но детално истражување од страна на шпанските научници. Луѓето кои добиле прва доза на AstraZeneca, а втора доза од Pfizer, развиле двојно поголем имунитет за разлика од оние на кои двете дози им биле AstraZeneca. Efficacy of the vaccination is even greater, probably because you're, you know, recruiting or targeting or activating different arms of the immune system. So there's sort of a synergy between the two different types of vaccines. Одлуката е еден вид олеснување за луѓето кои се загрижени поради ризикот од опасни згрчувања на крвта од вакцината AstraZeneca. Сепак, со мешањето на вакцините, научниците велат дека несаканите ефекти како главоболка, чувство на замор или обшта слабост можат да траат подолго, но само кај помладата популација. Франција, Германија, Велика Британија веќе два месеца ги мешаат AstraZeneca и Pfizer и тука не се пријавени несакани ефекти. Затоа се очекува праксата да се прошири на глобално ниво, најмногу поради фактот што доставата на вакцини од AstraZeneca целосно потврли и од оваа вакцина постои недостаток. Канада веќе одобри дека и Moderna и Pfizer може да се менуваат една со друга, бидејќи и двете вакцини се создадени на ист принцип. Sometimes those shipments are delayed. So again, it just provides more flexibility within the system for people to get a first and or a second dose at the right time. And it you know, quite frankly, it wouldn't matter if you got a Pfizer or a Moderna vaccine because you could just go and get the next available shot at whatever clinic's offering whichever product. So more flexibility, more opportunities for second doses, speeds up the process, makes the process a lot easier. I mean, I think it's good news. Комбинацијата на вакцини од различни производители не е непозната за имунолозите. Се користи за грип и хепатит А, како и за ебола. Освен повисокиот имун одговор, комбинацијата на AstraZeneca и Pfizer има уште еден бонус, а тоа е подобро соочување со новите соеви на вирусот. Различниот состав на вакцините таргетира различни делови од вирусот, со што имунитетот ќе има повеќе од само едно оружје во борбата со него.